Денеска во просториите на јавната општинска установа Библиотека Искра се одржа 19-тиот општински натпревар на млади библиотекари, на кој се натпреваруваа вкупно 11 натпреварувачи, ученици од сите основни училишта од општината. Значи, денеска го одржавме натпреварот за млади библиотекари, 19-ти по ред, во организацијата на Здружението на библиотекари на Македонија, чии членови сме и ние. Присуствуваат основните училишта од Кочани, значи сите пет, и подрачното на основното училиште Кирил Методи, значи од Горни Подлог. 11 дечиња беа присутни овде на натпреварот. Претежно тие се дечиња од погорните оделенија од предметна настава, значи претежно со девето, осмо. Е, оваа година има еден исклучок. Основното училиште Крсте Петков Мисирко од населбата Оризари пријави дечиња од седмо оделение. Учениците одговараа на 20 прашања. Комисијата составена од три члена, првото место и го додели на ученичката Бојана Борисова од основното училиште Никола Карев, која ги освои потребните 100 поени. Комисијата во состав Мара Атанасова, Магдалена Кочавска Салтирова и Илија Захариев, задоволни од постигнатите резултати на учениците на овогодишниот натпревар. Второто место го освои ученичката Сара Златковска од основното училиште Свети Кирил и Методи, а третото Љупка Јорданова од основното училиште Свети Кирил и Методи. Победничката на општинскиот натпревар ќе се натпреварува на 19-тиот републички натпревар, кој ќе се одржи на 16 ноември во Демир Хисар. Јавната општинска установа Библиотека Искра од Кочани на првонаградената и додели диплома за освоено прво место и пригодни подароци, книги, а на останатите учесници благодарници и книги.